Драги мои, уживајте во овие топли денови, бидејќи дефинитивно овие денови инспирираат љубов, дружење со вашите најблиски, но дефинитивно и планирање на вашите летни одмори. Добро вечер, Македонио, каде да си, со кого и да си, тоа нам не е битно. Добро вечер и од мене, добро вечер и од мојот колега Миро. Убава најава ни даде. Верувам дека ќе уживате во овие 30-40 минути заради тоа што вечерва имаме одлични гости. На моје огромно задоволство, малце кога мориме политичари ова вечер. Јас сум Видрана и верувам дека знаете Golden Carpet оди секоја сабота и недела во 19:30. Не ми треба многу зборови за го најавам овој гостин. Тоа е виртуоз, гитарист, наш амбасадор кој што не прослави ни цела Македонија и од кого добивме одлична музика последниве 30 години. Не сигурно. Владко Сафановски. Како да чудено ме гледаш кога да кажа најавата. Добре дојде. Добро дојде. Цела Македонија ли ја? Повели ни цел свет. Да, ни свето требаше да кажем. Јас се извинувам. Враќате назад ма. Повели. Кај да седни? Овде. Да. А се зборевме со Миро. Македонија ово она и за тоа сгрешив. Јас се извинувам длабоко. Ма све окей. Не може да не бидеш амбасадор во Македонија. Во Македонија сите како сите тоа знаат. Све окей. Како си? Одлично изгледаш со оглед на тоа што корона беше и сите се нешто беа летаргични, ти можам да кажам дека одлично изгледаш. Фала ти на комплиментот. Во се трудам од жена гледаш. Се трудам. Се трудам да функционирам. Владко, ај на почеток вака, а баба ми велеше сладок гост на лепи сол. Знаеш кога ќе ти дојде некој гостин во некоја стара домакинска фамилија така вика, сладок гост берем на лепи сол. Зошто лепи сол, мада наречеме аркадска закуска или жетварка тоа време? Па не знам, убаво звучеше некако лепи сол. Убаво звучи, има симетрија и во името, а има и символика во името, се разбира за тоа не е само македонски обичај, тоа е мислам дека е славјански обичај. Лепи сол, со лепи сол да се дочекуваат гости. Така? Тоа е распространето низ цел Балкан и Источна Европа. Толку беше сиромашки на време да со лепи сол да дочекуваме гости? Па не е тоа сиромаштија, тоа е така. Не би рекол дека е сиромаштија, лепи сол. Ако имаш леп, веќе не си сиромашен. Ако имаш сол, имаш шанси да преживееш. Ама тоа време па лепот се месал? Така ли требало да имало прашно? Не знам за кое време зборуваш. Збориме за времето кога настана групата? Па и за времето неве Нана ми е родена, уху, Бог да е простел тоа време, тогаш тога се пречекувале нели гости на лепи сол, тогаш имало како се јадело маст, масе машко на лепи. Па има и сега тоа, има и сега тоа. И тој обичај, мислам и сега по разни аеродроми пречекуваат разни високи гости, председатели на држави, исто така некои со лепи сол ги пречекуваат. Не сум го знаел. Поготово луѓе што доаѓаат од западните краеви, кај што тоа не е обичај. Кај што тоа не е. Е, Владко, замисли, сега се појавува група Ајвари Сирење. Баш така иде, нели? Секој има право да... Лепи сол, Ајвари Сирење. Секој има право да си ја крсти групата како што сака. Одлично. Ја размислав многу денска за тоа Лепи сол. Прво е многу едноставно, многу е креативно, многу брзо се памти и во тоа време сигурно никој не ви работел PR, како денеска што е модерно некој да работи. Баш го помислив тоа колку убаво, што претпоставувам дека вие сте биле кумови сами на својата група. Или има нека приказ? Имаше 10 предлози од мојот покоен брат Горан Стефановски. Мислам дека еден од предлозите беше токму Лепи сол. Инаку, новите науки и дисциплини, као што се PR, маркетинг и слично, мислам дека превзема водство врз другите професии. Ако мене ме прашате, на времето не требаше PR. Ако мене ме прашате, и денеска не треба PR. Туку, денеска има премногу социјални мрежи, има премногу медиуми, и има премногу присутност, распространета со помош на интернет. И затоа треба човек да евентуално да има некој што се грижи за неговиот PR. PR го измислија политичарите. Го измислија за да се представат во јавноста подобри отколку што вистински се. Пред секој избор ангажираат тимови да работат на нив, ќе се облечеш вака, ќе збориш така. Немој случајно да си кажал тоа. И овие, мислам, тоа не е... Во времето на Лепи сол, за Владко, кој се грижи за Лепи сол? Ма дали... како, ние, бевме, пиар, така? Ние бевме пионири, ние измислувавме све сами. Ние измислувавме, правевме озвучења, ние се снаоѓавме со превоз. Меѓу првите снимавме плочи за среќа во професионални студија. PR, млади деца, ќе влеземе во некој телевизиско студио или радиско студио, ќе те прашуваат, ќе одговараш. Тие
тие дисциплини се совладуваат полека. Mm-hmm. Не можеш ти одма да станеш мудрец. Затоа треба време. Треба време и треба искуство. Затоа што у многу наврати сум се почувствувал многу лошо после известни интервју. Затоа што ме испровоцирали и као млад сум изреагирал вака или онака, mm-hmm. или сум лупнал некоја глупост, mm-hmm. поради која ми било потоа многу, многу лошо и криво. Да, да, да. Така што тоа се учи полека, полека. Тоа е занает на односи со јавност. Да, за сега поново односи со јавност. Денеска е се јавност. Да, да, да. Се е јавност. Ако не си на Инстаграм или на Фейсбук, као да не си жив. Дефинитивно. Легендарен Златко Стефановски има изјавено дека покрив другите идоли, ваши идоли биле Кирил Манчевски и Александар Сариевски. Има ли некој мегу инструменталистите што беше ваш идол? Да, Кирил Манчевски беше единствен глас и единствена изведба на македонска народна песна. Александар Сариевски имав можност да го запознам и да се дружам малку со него и да ми биде гостин на некои мои концерти. Mm-hmm. Инаку, од инструменталистите, немаше ја од кого да учам. Имаше гитаристи во Скопје. Mm-hmm. Бев фасциниран од првите електрични гитари и од музичарите кои свира од првите бендови. Mm-hmm. Значи, еднаш во една прилика пред многу години во парк кај школка, тогаш имаше другач, поинаку беше организиран тој простор, ја гледав групата Република 903. И јас се шокирав. Стварно? Да. Гаро беше на бубњеви, Џафер пееше, Зоки беше на електрична гитара. Многу некое рано време. Тоа е 70-та, да речеме. И пред Лепсол? Евентуално. Ба да, ба да. Уф. Така што, ја кога видов прв пат, кога слушнав електрична гитара и кога видов појачало на сцена, гласна музика, вау, јас се шокирав. Се шокирав и одев, како мали деца, одевме на игранки, ама не пуштаа на игранки, не го гледавме преку прозор. Дека ќе уработиш тоа некој пиш? Некој ден? Знаеш како? Кој види таа електрична младите гитара? Луѓе имаат, кога си мал, кога млад, кога си у тие некои нежни години, 10, 11, 12, 13, многу јаки се впечатоците од тоа што ќе го видиш. Така, можеш да видиш некој фудбалер, сакаш да те фасцинира да и сакаш и ти да станеш тоа. Јас, за среќа, ги слушнав Битлз и го слушнав Джими Хендрикс. Викам, вау, што е ова? Тоа беше планета за себе. Тоа беше планета за себе во однос на животот што ние го живееме. Mm-hmm. Тавталиќе во Скопје. Така, еден мирен живот, така. Еден спокоен живот. И одеднаш некој метеор ти слетува во двор. Метеорот се вика Битлз и Джими Хендрикс, Стоунс и Боб Дилан. Јасно, и така натаму. И си викаш, вау, што е ова? Ова е нов свет. Да. Ова е нешто многу привлечно, нешто многу секси. И тргаш по тоа. И се обидуваш да откриеш што повеќе, да чуеш што повеќе музика и евентуално после извесно време да пробаш да ги имитираш тие твои. Убаво е човек кога те слуша Владко Стефановски. Во тоа време да, си имал свој идол, а сега и после неколку години си бил на многу деца идол. Што е подобро? Убаво кажеш дека во тие години впечатоците се по со повеќе боја да кажам, повеќе ги чувствуваш, меѓутоа сигурно убаво чувството да бидеш некој мој идол. Среќавам многу деца кои ете почнуваат да свират гитари и се обидувам да бидам внимателен во тоа што им го изјавувам. Треба да им се даде, да се мотивираат, треба да се инспирираат, да се мотивираат млади луѓе. Сепак на нив останува и светот, и музиката, и во Македонија. И оставштината, и некој мора да се занимава со тоа, не со нашата работа, него да продолжи таа приказна на популярна музика. Не викам дека мора да е рок н рол. Дефинитивно може се да разбираме, е, така. Може да е кант авторство, може да е поп музика, и рап апсолутно. Може да биде да. И етно и рап и што така. Год, да е само да се продолжи тоа достоинствено. И да се биде подобар од колку што сме биле ние. Во тоа е приказната на од генерација во генерација, многу е подобро и тоа и многу е природно. Мислиш дека некој може да биде подобар од тебе? Сериозно? Како не? А? Како не? Ма рано е. Не сум измислил јас. Ма рано е уште за тоа јас. Може би Јан. А? Не сум измислил јас ништо. Има многу млади гитаристи кои свират многу бесно
И збориме за македонци така. Ма и македонци, да, има басвират, растураат и не само гитари. Имаш ти музичари, има клавиатуристи, има страшни, да, ма има бубњари, има се и се што. Да, да пофалиме некој гитарист што од Македонија, што го знаеш, сигурно ќе му биде мило да се слушне. Како баш Стефановски кажа. Па не, он е веќе не е така млад, Дамјан Пејчиновски, да, знаеме се, да, феноменален, феноменален е така. Така да има, има многу. Има многу млади, они другачие и пристапуваат на гитарата. Малци имаат некој нов начин, перкусивно свират, па повратот свират со двете раце. Знаеш некој од некој така да научиш нешто? Јас секој дневно учам. Да? Симно, види, симнување трикови е легитимно. Добро. Се што можеш да симнеш на YouTube, на телевизија, на... Све што можеш да... И не ти е срам да си признаеш дека знаеш да научиш од некој помлад или постар? Не, па таман работа. Ја уопште не мислам дека целото знаење сум го усисал. Не, таман работа. Имам уште многу заучење. Сега син ми Јан, го спомнав Тетрејска, се запиша на джез академија во Штип и сега почна да учи теорија и сега ми ги кажува некои теоретски... И не ги знаеш? Па не ги знам. Не можам да погодам тоа. Септакорд, квинтакорд, тие ствари, ја вопше не можам да ги погодам дали ова тоа или она тоа. Владко, за Rolling Stones се вели дека ако не беа тие блузот, ке останеше барска свирка. Му помогнавте ли на македонскиот фолклор да добие рок джез афирмација? Јас сум сигурен дека му помогнавме. И тоа на голема врата. На голема врата. Нашиот фолклор има долга традиција и има голема репутација на светот. Македонска музика низ цела планета се свири. Си бил секаде, знаеш, така? Знам. Да. И дури и тие наши, тие претходни генерации кои се занимавале со... Еве го спомна, Кирил Манчевски, Виолета Томовска, тие луѓе Сариевски, да. Тие луѓе пропатале Огненовски, тие луѓе пропатувале низ светот. Тие свирале и по Карнеги холови, така, свирале и по биле и до Јапонија и назад, така, биле на секаде. Така. Биле на секаде. И така што не сме ние толку некоја непознаница во светот на популярната музика. Mm-hmm. Не е таа музика толку скришна, да кажам. Али ние му дававме некоја нова димензија со тоа модерен некој поглед и дававме на таа музика. И ја популаризиравме помеѓу младите луѓе од тие времења, да кажеш, 70-ти, 80-ти, 90-ти. Ние навистина ја направивме таа музика да биде хот, да биде... А се сеќавам кога почнавме... Да биде актуелна меѓу младите, да. Сеќавме, не, тоа беше една музика која... Тоа е музика од нашите родители, тоа беше бляк, тоа ние... Мојава генерација, ма каква народна музика тоа, никој не сакаше да слуша. За среќа ние нешто чепнавме од тој фолклор и веројатно среќно го изаранжиравме и го понудивме во некоја нова форма. Ова што ми го забориш, ме подсекам, знам, ние кога бевме мали, мојата генерација, пошто јас 86-та, исто. Беше бляк музиката, збориме за народната. Тоше беше наш идол, тоше од моја генерација, што си ти бил идол на татко ми на таа генерација, тоше беше идол на мојата генерација, од кога тоше ги препеа Мајка на Марика Думаше и Мал милион такви песни, ние почнавме веќе у кафани да одеме да се обидеме и да сакаме да ги слушаме тие песни. Знаеш, ги популаризираше, актуелно ги направи. Па, живи беа песни во тоа. Тоа е тоа, знаеш, треба да се така секоја генерација треба малку да го оплоди тоа што го има наследено. Така е. Малце да му дае некој нов живот да му дае. Ги модернизира. Сега некој тајм тоа го прават со неколку песни. Да, со некој тајм. Дури мали дете слушам како ги препеуваат. Има едно интересно прашање, тоа е број 4, те молам поставам. Да, кога се трансформира, со не се трансформира, се распадна веројатно Липсол во тоа време, и на пријателка на тогашниот член на бендот изјавила што беше Јоко Оно за Битлси, јас сум за Липсол. Дали учествуваше во распаѓањето? Дали се уште? Вау, тешко прашање. Ти текнува? Не знам кој тоа би го изјавил, ама како не ми текнува, тоа беше прилично... Тоа некоја девојка на ваша, некоја... Не, не. Ние тогаш немавме девојки, сите бевме жени. Така? Па некоја шпалерка, Владко? Не. Аси издаде. Да, не сме да се каза кој е. Не. Нели Јоко Оно беше девојка на Джон Ленон? Ама тоа се само теорија. Жена. Жена. Сопруга. Сопруга.
Има теории дека она е заслужна за растурањето на Битлси, ама не може тоа да се тврди. Не може да се тврди. Во тие години, пред да се растурат Битлси, сите беа со своји партнерки побегнати од Лондон. По разни замоци, куќи, вили, така натаму, избегани беа сите со своите партнерки. Веројатно им беше преку глава да живеат заедно четворица, цел свет да ги влече за рака. Па веројатно имаа потреба од некаков приватен живот и малку приватност. А сега да ја обвиниме баш Јоко Оно дека е крива за Добро, се, дали тоа некоја... не е. Дали некоја наша беше прашањето, постои таква која што била заслужна за распаѓањето на Леписово. Тоа е тоа. Немај дипломатски, а знам дека си интелигентен. Трапи да пошите на Битлси, мето на Леписово. Вие фамилиарност интелигентни, морам беше кипер интелигентни. Ние со консензус престанавме да работиме. Имавме еден состанок, 95-та година, и рековме, дечки, сега ќе направиме една пауза. Дали сте се уште во контакт со другите членови? Па со некои членови, да. А со некој не? Со некој не. Не ги гледам, не ги среќавам. Жал ли ти е некојаш која ќе видиш дека прават концерт, а не си дел од Леписово? Кој прави концерт? Па правиа пред неколку години. Не ми е. Може би тоа не е толку често, меѓутоа, не? Не. Не, мене ми беше жал што продолжија на таков начин. Инаку не, дека ја не сум. Не. Јас сум дел од тоа од кое сакам да бидам дел. Проекти у кои сакам, у кои уживам и така натаму. Тоа што Леписово продолжија без мене, тоа беше стратешка грешка. И ја... Не дека сум ја најдобриот на свет. Јадно би се согласила за да. Тоа е стратешка грешка, затоа што ја душата ја остаев и телото у Леписово. Да, да, ми добро знаем. Тоа е ко Меси, Барселона да игра без Меси. Па може, ќе стигне нов Меси. Ја не мислам дека сум она незаменлив. Ама... Сепак сум оставил некој печат у тој бенд и нема потреба да дискутираме понатаму. Лапко, нормално, имаш постигнато се у животот. Преска кажа Македонија. Македонија е мала Европа, е мала, светот те знае. Таа суета, никогаш знае да преовладува кај тебе. Веројатно сум суетен да, со тоа што... Да, ама се обидувам да ја држам под узди таа своја суета. Можеш? Сигурно тешко може. Е. Не е тешко. Мислиш? Сима вежби за тоа. Сима вежби за тоа. Прво, кога ќе добиеш деца, тоа е најјаката вежба за суета. Кога ќе видиш дека на тие деца можеш да им се посветиш и дека нема време за твоето его и за твојата суета, можеш да идеш на пазар, по аптеки, по... Добро, тоа да, послуги, абсолютно. Постоја други вежби. Мада, кај тебе егото се јача со твоите награди, со твоите успеси. Ама ја, види, знаеш што... Најдобар, број еден. Егото ништо не ти значи која ќе мораш да идеш на стоматолог. Да, за болекар, да народно кажувам. Да пломбираш некој зап. Не дај Боже, ништо не ти значи која ќе отидеш под нож, кај некој хирург. Да, добро, сега ти работиш екстремни влоги. Знаеш како, постои... Јас борев его меѓу групата. Не се екстремни. Тоа е секојдневна живот е тоа. Кој ќе отидеш у болница, кој ќе става само си бројче таму. И зависиш од некој доктори околу тебе, некои сестри, болничари, не дај Боже. Ама тоа, знаеш каква е вежба за егото? Знаеш у каков регрес идеш? Нема тука ни награди, не функционира. Ни концерти, ни публика, ни емоции, ништо. Ништо. Да. Се враќаш на својата суштина. Е сега, ако си малку умен, малку мудар, ќе го контролираш тоа своје его. Премногу има ега. Еј, премногу има на денешно време. Мислам дека цвеќето има его. Знаеш што е проблемот? Денешните, како да кажам, денешното време или денешниве генерации, сите се спремаат за црвен тепик за Оскар. Абсолютно. Никој не се спрема да копа бавча, да ги скрати живата ограда, да скрати некоја гранка од некоја дрво, да собере цреши, зрели. Значи, теорија. Никој не се спрема за нешто практично, да свари граф, леќа, турлитава, компир манджа. Не. Значи, сите се... Извини, сите се спремаат за Оскар. Така согласувам апсолутно дека пред некој ден видов една поразителна сцена, морам да ја поделам со вас и со гледачите. Го шетав кучето низ мало и видов една од новите буби, една кола, од новите Volkswagen буби. Од новите модели. Добро. Натре една многу згодна женска, многу дотерана, фина, се ја поправаше шминката на ретровизор.
Класик. Ама знаеш каква страшна музика искачаше од аутото? Како мислиш? Турбо фолк. Турбо фолк. Знаев дека доѓа. Okay. Па како е тоа? Тоа е добро. Тоа е едно, мислам, тоа е Мира, дали ќе оправдаш? Тоа е неприфатливо. Неприфатливо. Латко, Белград, сателити, авиони, жени, послуша турбо фолк. Убавите жени сега се палат на таква музика. Тоа е новата елита. Браво. Тоа е новата култура, браво. За жал новата некултура. Што да кажам? Има врска се слушало и порано сигурно таква музика. Се ја слушав техно, па и за техното на никој не му се допаѓа и тој правец електронска музика. Не, не постоела таа музика порано. Среќа. Ти гарантирам. Среќа, не морало да ме било туши. 20 години може да постои таа. Има неинтересно прашање кое сакам да ти го поставам. Да, ова е од нашите родители прашање сега што ќе постои. Да, бидејќи време да се лета, вика кога се појавивте, тоа е Златко Стефановски кога се појави рок фановите беа во тогашна Југославија поделени. Едни тебе те смета за најбрз гитарист, други пак за Радомир Михајлович Точек. Со Точек сме пријатели. Имаше така во воздух, дали имаше прашање? Некаква компетиција, имаше некаков преќутен натпревар меѓу двајцата, мислам он беше легенда и се уште е легенда. Тоа е како Барселона и Реал Мадрид. Кој игра? Имаше патница, имаше да. Некој компетишн, само јас у тоа време бев како викаат булдожер дипломатија. Ја бев булдожер рок н рол. Ја не признав ништо околу себе. Па и за не признаваш фолк. Па сега турбо фолк тоа е. Па мислам, зашто би го признал? Ама зашто би го признал? А легитимно е да го признаеш. Еј, зашто да го напи, браво. Зашто да го признаеш? Да. Значи секоја чест, наслушно не ми текна да се ставиме по едно сопче. Секоја чест. Чекајте сега, зашто би го признал ја тоа? Мораш, затоа што постои, затоа што си светски. Чекај. Затоа што постои. Затоа што постои. Мора. Па постои. Ништо не мора. Постојат и убиства, постојат и затвори, постои и дрога. Постои хероин. Постојат масовни убиства, постојат војни. Све тоа треба да признаам ја? Не, не треба. Не мора. Нема ништо што треба. Да признаеш војна. Не, не, турбо фолкот не е војна, не е убиство. Не, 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 тоа е добро, сега види. Ама ќе ти запеам од цетата песна, сега ќе видиш. Сигурно ќе зна. Абе молам, не. Инаку драги со мене, тој му е веднаш. Не. Тоа се наљути или? Си сакал ли твоите деца да станат исто музичари? Не. Зошто? Не ми јасно. Сите спортисти не сакаат нивните деца да барем истиот спорт. Не, значи никој што е, не знам, мајка ми работеше во полиција, не сакала никој што јас тоа да го работам. Зошто е тоа така? Мислиш дека погрешна професија си обрала или мислиш дека се поспособни за нешто друго? Не, не мислам, не, не мислам. Не, не, ја не реков, ја не им забранив на моите деца да се. Не реков дека им забранивам. Дали што сакаш да бидат? Не можам ја да сакам да бидам да бидат они нешто. Ја сакам да се живи, здрави и среќни. А тоа што сакаат да бидат, тоа е нивниот избор. Добро. Да, не можам ја да им кажам ти ќе бидеш така, физичар. Не, сигурно не да им кажам, него сигурно имаш некоја желба. Не знам, се пред некој ден слушнав, јас не сум мајка, па не можам да кажам како со деца, меѓутоа слушнав една мајка која што рече многу би сакала моето дете да биде тенисер на пример. Што не е ни она, не мора да значи како ќе го тера, меѓутоа ете ќе го однесе на тенис, ќе види дали има афинитети спрема тенисот и така натаму. Тоа се родителски амбиции неостварени соништа. Така, не се на децата. Не. Треба децата да се пуштат да си бидат тоа што сакаат. А наше е да ги поддржиме и да им овозможиме колку што можеме услови да си го остварат својот сон. Ако сакаше Јан да свири турбо фолк музика или да пее? Не може Јан да свири турбо фолк музика кога што не е така расте, не е така расте, не е во таква фамилија расте. Значи сепак е некако не е наметнато, ама на некој начин цел живот слушал, е слушал таа музика, не му останува ништо друго, сигурно е бил. Джез FM. Во нашава кола се слуша джез FM. Тоа не е наметнато. Така се само Јан, кој имаше 5 години го слушаше Стравински. Сериозна, густа аранжирана музика. Нема тоа. Нема кај да слушне. Не знам дали знаеш, Ведрана, а и гледачите, првата гитара во фамилијата на Владко Стефановски ја добил брат му, легендарниот Гора, како поклон од татко му. Тој дури ја вежувал буквата Г, за да не му ја присвоиш, но животниот пат го покажал спротивното. Гора наместо гитарист, стана славен писател, а вие гитарист. Дали ово точно? Да. Точно е тоа, сум го кажал многу пати тоа. Дека два инструмента дојдоа 65-та година кај мене, гитара и мандолина. Мандолината беше за мене на менета, а гитарата за Горан. Да. Ама он не покажа голем интерес и кога ја доволно пораснав за да можам да физички да ја фатам, да ја носи, да ја носам, да ја бев мал, мислам. Е, кога пораснав доволно, ја грабнав веќе и не ја пуштив.
А вие сте виртуоз. Дали некој пат виртуозите ги фаќа паника пред настап? Зависи од психофизичката состојба во која сум. Моментално, така, во мудот. Дали сум преморен, дали сум расположен, дали сум... Стварно, знаете, да те фати паника? Не, не, паника не. Ама тремичка? Паника не, никош. Адреналин може би позитивен. Трема... Адреналин роката пука нонстоп. Трема, да, адреналин пука. Ама трема, да, малку, пред важни настапи. Да, ама паника не. Каде повеќе сакаш да живееш? Во средина, каде што е докажано твоето творештво? Мислам, сегде е докажано или негде каде што треба да се докажуваш константно? Да имаш нов предизвик? Добро е луѓе те почитуваат, добро е да се насмеат, да кажат добар ден. Тоа е убаво. Јас сум пропатувал, ама само сум се враќал тука. Немам проблем, јас живеам во Тавталиџе, со сите се знам. Здраво, здраво. Многу ретко го напуштам Тавталиџе, таму и ручам по ресторани. Мислам, добро, одам и во други ресторани, ама Тавталиџе, кафиња пијам по Тавталиџе, идам у шопинг тамо, идам на пазар тамо, шетам куче тамо. Не, многу ретко идам у центар на градот, многу ретко. И комфорт зона. Би можел да живеам, на разни места, има многу убави места. Има мориња, океани, има планини. Ама дома ти е дома. На Медитеран или сакаш да живееш во еден Белград? Ти си живел? Белград припаѓа на Медитеранот. Е. Па да. Па сите овие балкански земји се медитерански земји. Па добро, да. Сите. Сите. Турција, Грција, Шпанија, Италија. Борам како како Солн, како Барцелона, како Дубај, што има плажа, што има море, што е малце полетен. Нема боље од море. Нема боље од море, не. А уште поинтересно е, али мислам дека на Медитеранот е најдобар. Мислам дека овде околу Хрватска, Грција, па дури и Албанија, таа обала, мислам. Убава клима, убава храна. Многу те почитуваат хрватите, тоа го знам. Многу те почитуваат хрватите. Едноставно на Балканот си дефинитивно и балкански бренд, не си само македонски бренд. Сакам да те прашам, во Бугарија има една личност која што исто така е многу популарен, не е виртуоз како тебе на гитара, е водител. Тоа се вика Слави Трифунов. Он сака да биде председател. Дали некој од Владко Стефановски има некоја амбиција да биде председател или премиер, па дури пратеник во Собранието на Република Македонија? Никој пат. Сум имал одредени понуди, ама сум ги одбивал љубезно. Не се замислувам себе си како политичар. Не те влече воопшто или? Никако. Никако, нели? Не. Муабет со другари утре. Не, затоа што политика знаеш да си направиш на купа. Како да не? Да. Види, јас гледам вести, не сум ја неинформиран. Ја гледам што се случува. Само политиката е профана дисциплина. Она не е умода. Не, како да кажам, не е на цена. Ја знаеш, не е на цена. Политички науки, мојот поштуван сега покоен професор по политички науки и дипломатија Димитар Мирчев, може би го знаеш, како беше професор на првиот факултет и на првиот час факултетски ми кажа, тоа каже колеги, политиката е к***. Сега ти кажам, Димитар Мирчев беше амбасадор во Словенија. Дефини, да. И 94-та година, 97-ма имав концерт во Љубљана. Види каков джентлмен беше он. Интелектуалец, страшен. Он мене ми прати, како тогашен македонски амбасадор, на концерт ми прати флаша шампањац. Поздрав со неговата визит карт. Боемчина. Знаеш, они сакаше да си пие, такви гестови, јас ги почитувам многу. И после неколку пати го среднав и му се заблагодарував стално за тој шампањац. Викам свака част. Еден најдобри дипломати да, во Македонија, Димитар Мирчев. Да, да. Ти имаш завршено политички наук? Да. Па зашто ти не си политичар? Ја се занимавам со малку политика. Се занимавам со политика, да. Но сега со емисија не сакам да ме етикетираат и затоа се не се занимавам толку многу со политика. За крај мислам дека немаме уште многу време. Имам ја още едно прашање, може? Ајде. Доку Владко Стефановски е Миро Кацаров. Што би го прашал ти Владко Стефановски? Јас сум Миро Кацаров. Што би го прашал ти Владко Стефановски ако ти си Миро Кацаров од друга страна водител на емисијата, да? Што е тоа што сакаш да го прашаш Владко Стефановски?
А си новин. Знаеш што? Вие стално почињате го почнувате разговорот со Леби Сол. Океј, Леби Сол, ама Леби Сол последниот концерт го имаше со мене пред 15 години. Тоа е сепак една и тоа кога го формирав Леби Сол, ја имав 20 години. Сега имам малце повише од 20. Знаеш како? Јас сега би се прашал себе си што читам и кој е мојот однос кон сегашната реалност. Значи, малце по-филозофски би го свртал муабетот. Сериозно? Оја, малце турбофолкот го чепнавме, ама и мене таа тема обшто не ме интересира. Кој е Владко Стефановски? Уф, па тоа... Знаете дека тоа најтешкото прашање. Знам, затоа ве прашам. И тоа се менува со годините. Сигурно на 20, на 30, на 40 со многу различна реченица. И дали може во една реченица да се опише? Тоа е најтешкото нешто што можеш да го прашаш некој кој си ти. Можам да кажам што сакам да правам, ама не можам да кажам кој сум. Тоа е најтешкото прашање. Прашањето е од каде доаѓаме? Таа ме секогаш. Кој сме и каде одиме? Талес од Милет пред неколку илјади години го има поставено тоа прашање. Немаме шансите да знаеме. Можеме само да пливаме и да тераме. И да учиме понатално за себе целиот живот без разлика. Затоа и реков дека сигурно ја се минува со музика, затоа и пишувам песни за евентуално нешто за себе да дознам. Од каде најмногу се прашам инспирација? Треба завршива мене се што ми доаѓа врши. Не знам, од животот што ме окружува. Тоа значи ако се што ми се случува, еве и од овој разговор денешен. Јас ќе излезам со некој искуство. Да се надеваме дека убава инспирација. Ако се чувствуваш, например, еден период неубаво или тажно, несрекно, тоа значи дека ќе излезе некоја балада, некоја потажна песна, влијат емоциите во твојот момент? Не мора да се разбира дека влијат, ама не мора да значи дека уметникот треба да страда за да направи тажна песна. Не мора да значи тоа. Постојат моменти на... Постои кондензирање на одредени емоции. И песните излегуваат сами од себе. Ти можеш само да им помогнеш да излезат. Не е тоа дека ја нешто ги конструирам. Они сами се појавуваат. Многу е длабока луѓската психа. Подлабока е од океанот. Никој за себе ништо. Никој за себе ништо до крај не знае. Ние сме со многу слоеви. Ние имаме многу слоеви по кои треба да се копа, во кои треба да се копа. И колку повеќе мислиме дека знаеме, толку повеќе ништо не знаеме. Сваќаме дека сме се дали некој разбрал зошто во сон се спојуваат неспојиви личности и неспојиви ситуации? Не. Кое тоа? Не може никој. Не може никој така. Тоа значи дека сме ние многу слоевити и комплицирани суштества. Имам ја уште едно прашање, може? Чато е да верен. А бидејќи имаш напишано огромен број на хитови, дали имаш некоја пенкалце? Или имаш некое место во твојот дом каде ти доаѓа инспирација или со тоа пенкалце имаш напишано хитови само со тоа ги пишуваш? Не сум, мислам дека не сум суеверен. Така? Мислам дека не сум суеверен. Имам премногу работи дома, премногу меморабилија, огромна плакати, гитари, награди, бекстејдж пасови, премногу меморабилија имам дома. Добро. И се насобрава со години. Добро. И некоја посебна а дали ја вртам чорапата против вуроци? Тоа, некоја посебна столче која пишуваш, која отвориш? Не. Можеш секаде, не? Не. Тоа е супер да не мора столче да го носи негде по светов, кога треба да не биде тоа само дома. Не сум таков. Не. Јас само има мојот однос со гитарите е малце специфичен. Еве сега утре треба да на пат. И знаеш дека ми е голема дилема која гитара да понесам. Е, бога ми, мене би ми било. И сега само вака ги гледам, па менувам жици на една, па на друга и си викам, оваа ми е полесна за носење. Оваа ми е подобра, оваа е поатрактивна за сцена. Оваа ми е помека за свирење. Оваа ми е таква. Голема дилема што да понесам на пат, верувај ми. Али се надевам дека ги оставам да ми прозборат. Ги оставам гитарите да ми прозборат. Е, сега тој однос можеш да го наречеш суеверие, ама не е суеверие. Не е тоа суеверие, тоа е некоја друга емоционална... Зависи од концертот. Ако свирам акустично, акустично. Не, на која сакаш ти повеќе да свириш? Или се едно од тие? На која сакаш ти повеќе? Па ја, ако сум сам дома, да речеме, и кога медитирам со гитара, акустичната е подобар избор. А кога одам на пат, со бенд, на фестивал некој или на некоја отворена сцена, електрична. Електрична, да. Владко, а со другари знаеш
у друштво која ќе знаеш. Тоа сакам ја да прашам, дали. Оти многу нормално, ајде сега, ајде те молам, запи, ајде да, те молам. Знаеш како ми се тие со 2-3 пиво, ми треба на глава ќе ти се каже. Да, ми треба 2-3 чаши вино пред. Така и ти да се опушиш. Да пристанам на тоа. Да. Па сум свирал, да, у разни прилики. Како? Тоа. Цел живот сакам ова да го прашам, еве те начекав дефинитивно последно прашање. Дали Џеф Бек имаше изјавено има едно младо момче доле на Балканот кој мислам дека свири подобро од мене. Не е Џеф Бек. Кој? Не е Џеф Бек. Имаше приказна за Марк Нофлер дека има кажано такво нешто. Пошто како мал Џеф Бек многу го слушав. Ја го сакам Џеф Бек многу. Ја го упознав во Београд. Џеф Бек е страшен, така? Изборен. Најдобриот можеби од сите денешни електрични рок гитаристи, он е најдобриот. Лудило е. Он е најдобриот, да. У кола јаме на капа Џеф Бек. Инаку не го има он тоа изјавено. Mm-hmm. Ја до мене стигнале муабети дека Петметини има у Њујорк Йорк изјавено нешто добро за мене mm-hmm. И дека има приказна дека Марк Нофлер има изјавено нешто добро за мене. Е сега нек се живи и здрави. Ја имам за многу нив добро изјавено. Браво. За многу гитаристи имам комплименти и пофалби, така што не е чудо и за мене да стигне некоја пофалба. Владко, морам да станам и ти се благодарам. Океј. Фала многу. Моје поштовање. Фала многу. Затоа што беше. Да, ви благодарам. Ја ми рече дека не треба така. Добро, ајде. За Бог, се може, помина. Ви благодарам многу што може да седнеш, да. Затоа што може да давам мисијата дефинитивно. А може да седнеш? Океј, па рековте дека завршивме. Да, ама ние треба да дадеме одјава. Океј. Да. Ние да се одјавиме, Миро сакаш да ви покаже. Тоа е респект. Вие, ние, ти, се измешавме. Па може се, знаеш, малце пријателство, малце респект, може од се помалце. Јас се извинувам уште на почетокот што сгрешив, тоа не беше намерно, сигурно дека сте амбасадор на Македонија, верувам дека и гледачите ќе ме простат за тоа. Мислам, сигурно не е на добро, тоа е технички лапсус. Да, не размислуваш во тој момент на најавите. Лошо би било ако имаш тенденциозно некаква, како да ти кажам, некоја провокација, ако си смислила уште од дома. Ова е технички лапсус, тоа на сите им се случува. Ништо страшно. Ви благодарам уште еднаш, верувам дека нашава мисија ќе не биде побогата сега и во нашето портфолио кој ќе ставиме дека Владко Стефановски бил во Golden Carpet, навистина мене многу ми значи. Дефинитивно ти благодарам. Фала ви вам. Фала ви вам. Бидејќи нашата емисија има за право сите јавни личности како музичари, како спортисти, актери, политичари, да даваме од едно поинаку светло и ги викаме најпопуларните, меѓу најпопуларните дефинитивно сите не само во Македонија, туку и надвор Македонија, Европа и светот. Уште еднаш сакам да потенцирам дека ова што е на нашава маса е тоа нашиот нов спонзор кој што Владко Стефановски гледам одма го испи. Ова е CD-Vita која е дефинитивно една од најпознатите и привлични брендови не само во Македонија туку и во регионот. Веќе 50 години со своите препознатливи и сјајни вкусови ја збогатува наша трпеза не само во домовите во регионот, туку и во повеќе од 30 земји, драги мои. Ви благодарам што бевте и денеска наша верна публика. Поздрав до нашите спонзори, Алфи Техноцентар, Халка Банка, Нана Синьори, Октај Седи и Салтирова. Се гледаме. Да, уште една работа не заборавате. Јас студирам. Да, јас студирам на Европски универзитет, студирате и вие. А и за крај пред да си идеш домче, сакам од нашите спонзори најлепше желе да ти подарам. Имаш многу чоколада. Фала ти да, много. Верувам дека дома и твој ја дам чоколади, да. А ја да ти децава мој. Е, супер, одлично. Фала ти многу. Да, и пак да си дојдеш. Фала ви многу.